Градот Скопје оваа година застанува зад организацијата на Европската недела на мобилност. Почнувајќи од денес па се до четврток, со секојдневни активности градот Скопје ќе ја одбележи оваа недела по примерот на европските метрополи, каде од 2002 година со низа случувања се слави Европската недела на мобилност. Мотото на оваа голема манифестација оваа година е алтернативна мобилност, која упатува на амбициозните цели на Европската Унија, кои ги постави пред земјите членки, кои треба да се исполнат до 2020 година. Целите се однесуваат на смалување на емисиите на стакленични гасови, зголемување на енергетската ефикасност и поголемо користење на обновливи извори на енергија. Во урбаните средини, транспортот е најважниот фактор што влијае врз квалитетот на воздухот. Оттука, европските градови се обврзани да се борат за превоз кој многу поефикасно ќе ги користи енергенсите. Денес се одбележува Светскиот ден на заштита на озонската обвивка. Утре се водиме под мотото „Скопје се движи“, а во недела е денот на алтернативната мобилност. Во рамки на одбележувањето на Европската недела на мобилност, понеделник е ден за со алтернативна мобилност до одржлив туризам. Во вторник се одбележува мобилната младост, а во среда важи мотото „И јас се движам без автомобил, ако ми пружиш шанса“. Четврток е ден без автомобили. Градоначалникот Трајановски денес свечено ја потпиша повелбата за пристапување кон неделата за европска мобилност.